Тање и денеска поголема група на граѓани се собра тука пред законодавниот дом да протестираат против предвидените уставни измени и спроведувањето на преспанскиот договор. Сега тука е мирно пред собранието, но не беше така пред околу еден час. Се случи денеска инаку третиот ден на протестите, но прв ден со инцидент на тие протести, откако една помлада девојка се качи на импровизираната бина за да им се обрати на граѓаните кои протестираат, што најде на негодување од граѓаните кои се собрани. Таа беше насилно извлечена од бината, а расправијата ја продолжија неколку метри внатре во паркот, во жена паркот. За сето тоа време тие обвинуваа дека таа е провокатор и дека дошла за да ги спровоцира граѓаните кои протестираат. За сето тоа време, додека траеше таа расправија, на нас новинарите ни беше попречувана работата од страна на демонстрантите. Да погледнеме дел од атмосферата. Протестот инаку денеска требаше да започне точно на Пладне заедно со паралелно со собраниската седница за уставни измени, но најголемиот дел од граѓаните кои се присутни тука на протестот дојдоа пред околу еден час, кога предвидено беше да продолжи седницата за уставните измени. Граѓаните со кои разговаравме тука велат дека остануваат на нивните ставови, бараат да се слуша нивниот глас и дека ги повикуваат пратениците да не гласаат за измените на уставот. За разлика од предходните два дена, денеска тука не се присутни лидерот на опозицијската ВМРО-ДПМН Христијан Мицковски, ниту пак представници од неговата партија. Тој вчера на демонстрантите им се обрати и им порача дека одговорницата порача дека ќе стори се што е во негова моќ да го спречи спроведувањето на договорот од Преспа. Како што кажав, тука во моментов е мирно, не беше така пред околу еден час. Граѓаните кои што се тука велат дека ќе останат до кога е потребно, бараат да се слуша нивниот глас и бараат од пратениците да не го дадат својот глас за уставните измени. Тања, тоа сите детали кои ги имаме, секако со повеќе информации во следните информативни изданија.